Се учи ли лекцијата во овие четири ѕида? Не знам, не би рекол. Зошто? Самото општество на нас не ни дава да се ресоцијализираш како што треба. Бев Идризово броен. Идризово имаш психичко малтретирање. На самиот влез, значи, ти треба пари да си купиш кревет и душек и ред други работи. Двата пат ми беше многу криво, овој зрел, умрен човек, јас го лежам 16 и пол години. Во маркет направивме разбојништво. Тешка кражба во стан. Брза пара не се заработува. Да. И да се заработува, ама не вреди, слободата нема цена. Влезе во затвор како човек кој што влезе во македонското собрание, се каеш од денешен аспект? Се кајам заради тоа што тоа политичка игра било цело време, некоја удбашка игра. Не можам ја да делам, имам политички притисок. До 27 не смеам ништо да правам. Лежам за други, односно за мој прв братучед. И полицијата го знае, инспекторите го знаат, сите знаат дека не сум ја, ама еве оште чекам. Осуден со сообраќајна несреќа, со смртни последици беше. Сум го прифатил тоа и така е голема болката. Полицијата што е на Скопје градот, да собираше собратни од семафори, ем не ги земаа парите, ем не малтретира, не тепа и ни дава дела да преземуваме. И за две шливки сум овде 16 години осуден. Во среда, претрес ќе се емитува од затворот во Прилеп. Потресни судбини, интересни приказни, луѓе кои што се каат, а можеби и не. Не пропуштајте, од 20 часот, на YouTube каналот Прва ТВ МК.